Гледате Студио 2, тема е дали растат политичките тензии во Македонија. Гости Владо Ѓорчев, Гордан Ѓоргиевски, Наталија Ивчева. Значи, го слушнавме Ѓорчев пред малку, вие баравте, нетрпеливи да добиете збор. Точно ради тоа што секогаш ВМРО има посебна стратегија околу тоа. Тука се негде и СДСМ да не дистанцираат како политичка партија. Значи, збориме за најголеми, Владко Ѓорчев рече најголеми политички партии во моментот. Не знам по кој критериум така се именуваат како најголеми, затоа што ако одиме со една бројка на членови во моментот за една година Добро, тоа е друга математика се. 60.000. Ама не можеш да кажеш по што се гледа најголеми. Тогаш најголемите политички партии. Колку број има во парламент. Имаме и во парламент, да, ама не значи дека тие што се вон парламентарни имаат огромно членство, дека тие не се релевантни политички фактори во државата. Добро, сега ме интересира дали овој метод кој го избира опозицијата е релевантен за да се спротивстави на за збориме за бунтот. Значи опозицијата ако збориме за бунтот, Обединети за Македонија, ова е најнароден метод наречен бунт. Значи се бунтуваме заедно со народот. Затоа што ние немаме коалицион партнер или некои партиички собрани од партија човек, ние сме единствени, значи само Обединети за Македонија и наш единствен коалиционен партнер е народот. И ние сме постојано на терен во секое село, во секое место каде што може да влеземе, во секој дом и овој бунт е бунт и револт од самиот народ. Значи ова е затоа и така е наречен бунт. Според изјавата на Ѓорчев нешто они не делуваат вознемирени од овие најави. Па не, види, они нема што да се вознемирени затоа што они не биле по меѓународот за да видат каква сиромаштија има, не биле меѓународот за да видат колку имаат невработени, добиваат некои лажни или не знам измислени податоци. Тука ни продаваат нели преку нивните пресови, нивните изјави дека станува збор дека живееме во некој розов, убав свет. Имаме 400.000 невработени, за жал. Имаме економска криза, имаме криза на моралот. Значи едноставно македонскиот граѓанин е уништен, достоинството му е уништено. Имаме партизација, немате проекти и сега одите на вака популистичка варијанта. Како може да не одиме на проекти ако значи имаме слушнавме менторот или премиерот Груевски како сакате, кажа нешто дека немале опозиционите партии немале свој концепт, немале сценарио, па што има појавно од тоа сценарио дека одиме на бунт? Одиме за тоа што имаме концепт. Ако сакате да збориме за концепт, имаме програми, имаме за све што треба да се слушне. Како може да немаме концепт? Проза беше неколку пати, Да, он беше проза. Ајде да влеземе во проекти, идеи, кај се проектите и идеите? Вака, ајде да влеземе во сештото на дебата. Значи може да импровизираме цела емисија. Кога доаѓа представник на ВМРО се прилично роботизирани во нивните повторување на цел време тези и нема смисла да ги малтретираме граѓаните. Прво, зборуваме за сериозна ситуација во Македонија на месец и по 2 месеци до пред НАТО самитот и добивањето или недобивањето на почнување на преговори со ЕУ. Зборуваме ситуација во која што секој трет граѓанин е сиромашен. Зборуваме ситуација во која што граѓаните факт е дека се плашат да прозборат јавно и во анкети и на било каков вид на собе. Зборуваме за прилично драматична ситуација во Македонија. Зборуваме за ситуација кога народот ни е сериозно поделен. Значи ние ќе повторуваме до последниот здив. Во оваа држава се знае дека народот е поделен од Никола Груевски и неговата тајфа. Со разни шеми и разни системски поделби. Та не зборуваме за писмата што ги праќаше премиерот, председател на ВМРО до своите неистомисленици кај што повикуваше на истребување, да не зборуваме за бруталните поделби на антички и словенски македонци, па после повикот за обединување и така натаму, че тоа се ВМРО, како да кажам, стане на партија радио Гебелс. Значи почна секоја нивна изјава, секој вид на напад од страна на опозицијата, аргументиран, да го пренесуваат на невиден начин. Гордан, да ве прекинам. Значи, ове прозваа дека немате идеја, немате суштина, не нудите проекти за решенијата, за проблемите кои сами ги детектирате. Значи, тоа е апсолутно неточно. Последните добри проекти што ги понуди СДСМ, проектот инвестиции сега и стан за секого, кој што пред недела дена беа оценети од Сојузот на стопански комори како добри проекти, Ставенски не е исходно да ги искоментира. Значи, ставот на ВМРО кон секоја нешто што е добронамерно е непријателски. Во ставите непријателски. И поради тоа вие мора да го решавате проблемот на улица. Не се работи само за улица, нема сомнеж дека нашиот најголем проблем во држава се вика Никола Груевски ВМРО ДПМН во моментов. И ние ќе ги најдеме сите демократски методи
Нека се вика тоа бунт, нека се вика восстание, нека се вика излегување на народ. Нека се вика социјални тензии. Сите демократски методи да ги срушиме, бидејќи нема да оди држава натаму. Што ќе правиме после самитот на НАТО во ноември? Што ќе правиме после самитот на ЕУ декември? Имате ли вие идеја некаква? Ако имаме план за иднината, кој што упорно го бараме од власта на Република Македонија да го соопшти, таа не го соопштува. Нема план Б, нема план С, нема план А. Единствениот план што е? Ќе правиме споменици, ќе правиме скулптури, ќе оделиме народот. Тој план ние нема да влеземе. И ќе се бориме до крај за да ги победиме следните избори. Добро, значи, видете, Георгија, вие сте единствениот во Македонија кој што излезе против славењето и против паметниците на Гоце Делчев и Даме Груев. Не, точно не се импровизирате. После тоа и самите повлеков да е рачно, затоа што и кај вас во партија и луѓето и народот вика, слушајте, ама немојте така. Немојте да манипулирате. Ве молам да довршите. Ве молам, јас сум единствениот што тука не прекинувам, а кога и да кажам 3 реченици, веднаш да ја прекинувам. Затоа што вие манипулирате, Може да прашањето, дали вие они ве прозиваат дека нема идеја што понатаму после НАТО, вие ги прозивате дека ни тие не даваат одговор. Кој го има одговор? Што понатаму? Значи, ние ќе се обидеме да отпочнеме преговори со Европската унија и ќе се обидеме Македонија да биде член на Европската унија и НАТО. Меѓутоа, ако тоа не успее поради грчките блокади, проблемот за тоа е во Грција и во Атина, не е во Скопје. И што ќе правиме? Што ќе правиме? Не ме прекинувате трет пат. Не ме прекинувате трет пат. Значи, ако успееме во ред, ако не успееме, Македонија има свој пат, Македонија може да успее, не е крај на светот. Значи, сметаме дека Македонија е самоодржлива држава, дека кога прогласувавме независна Македонија 91 година, верувавме во незината опстојност. Ние видовме сега дека се апсолутно исти позициите на СДСМ и Обединети за Македонија. Кога зборуваме за проектите кои што меѓуредови беа спомнати пред 2 недели. Меѓуредови беа спомнати, ама зашто манипулирате? 5 пат ме прекинувате. Ќе трегаме 10 пат ако научите да се насувате на студио. Јовановски, извинете, ве молам. Вие водите емисијата. Тоа со манипулациите. Ве молам, може ли да ме возможите да дебатирам? Коментирате по ако може после реплика да. Значи, видете, ние имаме еден полупроект кој што го ветува Бранко Црвенковски, значи откако вработи по еден член од секое семејство, сега прави проект Стан за секого. Значи, да видиме уште и комерцијална банка да почне да дава кредити без камата, па да видиме колку е справедлив тој проект кој што тие го нудат. Значи, тие нудат дека каматите ќе ги преземе државата и дека луѓето ќе имаат безкаматни кредити и така натаму и така натаму. Значи, некога направи таа комерцијална банка, таа имате поранешен премиер, и ќе поверуваме во тоа. Кога зборуваме за нестабилност, спомнувајќи го Хари Костов, да се посетиме на 2004 година. Јас морам да знам како да не може да ми ја земате емисијата каде што сакате. Нека се посетиме, Јовановски, сега ќе ви кажам што се политички тензии во Македонија и дестабилизација. Тоа е кога Хари Костов и Силјана Варановски преговараат дали или го толерираат Бајруш во Куманово, или се преговара со Касничи во Кондово и така натаму и така натаму. Тоа е нестабилност. Изборувајќи за проектите, со кој образ Бранко Црвенковски вчера излегува во Прилеп и вели дека ќе го подобри животот на граѓаните, кога, додека па да, не кажа ништо. Значи, освен кажа внатре партиски дека само тој смее да каже и сите мора да слушаат. Бевте во Прилеп? Се извинувам. Бевте ли во Прилеп? Бев на прослава на 11 октомври во Домот народ. Кога сме ке Маријан Ристевски, извинете, Прилеп е град во кој што најмногу се почитуваат спомениците од НОП, каде што има градоначалникот ВМРО ДПМН. Погледнете ги спомениците колку се запуштени и наеден имаше вчера прилог во Куманово каде што имате ваш градоначалник. Само да говорот за неизвестноста поради која граѓаните се чувствуваат незадоволно. Значи, неизвестност постои, тоа е факт. Велите дека митинзите не се одговор, вие велите ќе издржиме, кој е одговор? Може ли да се држиме на иднината, што понатам? И кое е решението? Има во политички диалог, дали на овој начин ќе се пресметувате политички? Видете, има во моментов се случува најголемата светска економска криза во последните 80 години.
Империи се тресат буквално. Значи, ако зборуваме нестабилна држава, дестабилизација, да погледнеме Грција, да погледнеме штрајкови секој ден во Франција, да погледнеме пола европски држави што кратеа плати, кратеа пензии, тоа го немаше во Македонија. Вашиот одговор кој е на оваа ситуација? Нашиот одговор, еве, конкретно, се извинувам. Значи,